Незапишан Гинисов рекорд, штипјени со фичиња го искачија највисокиот врв во Словенија, Триглав. Врв кој се издигнува на 2864 метри надморска височина, имаше свои покорители, но никој досега не успеал да го достигне со фиче. Тие 8 километри планинска патека беа предизвик за секој автомобил, но штипјени со своите верни фичиња совладаа патеката за само 2 часа. Ние сме први со фиче кој успеал до сега да се каче горе на Триглав. Па до горе тоа е некаде околу 8 километра, а ги возиме скоро 2 сата со фиче. Неопишлив доживљај. Значи да се качеш на Триглав, ја со фиче. И кога ти кажаа дека вие сте први кои што сте дојделе со фиче, дека друго, ај со фиче не е успеало до сега да се каче таму. Други возила нормално, нормални возила воде. Али со фиче ние бееме први кои се качиме таму и добар дочек и ја. Но ова не е само приказна за планински подвиг. Истите тие штипјени, покрај тоа што работат во Германија, никогаш не го оставиле фичето. Напротив, одејќи таму го носат со себе како символ на своите корени, за да го покажат на германците кои често ги враќаат на старите времиња. Па интересно е, многу јак фидбек е, многу, сега колку пати имаме доживење со некои многу, многу јаки и скапи коли, да почнеме од Ферари, собират се на фичето го сликат и гледат тоа, него ни приметуваат, регистрираат дека е тоа, така да луѓе има стари луѓе што доаѓаат, што кажуваат дека првото возило им било тоа во 50-те, 60-те години и така да интересни муабети си спаѓаат. Како го одржувате, имајќи предвид дека, нели, постаро возило? Тешко, тешко. Тешко е делови, снајдуваме се, позајмуваме еден на друг, кој има воа, мењаме се со тоа или кај најдеш, земеш ако треба и дупло за да имаш за друг пат или да услужиш некој и така. Па слушај, има и многу поскапи хоби. Ама Ама и не е. И кога се инфицираш за нешто и го сакаш од срце да го правиш, некој пат ни не размислуваш на трошковите, него гледаш само да го оспособиш пак и да тргнеш на пат. Инаку штипјени покажаа дека љубовта кон историјата и традицијата е вечна. Секое патување со фичето не е само авантура на патот, туку и патување во минатото. А нивниот подвиг на Триглав ќе остане како доказ дека дури и старите автомобили ја имаат силата да се искачат на највисоките врвови и да остават траен белег на историските места.